Ви благодарам, председателе, почитувани колеги пратеници. Во изминатите недели многу се кажа за овој ребаланс, многу се користеа пофални зборови и многу критики од опозицијата, но тоа што можеме да го извлечеме како конечен заклучок е дека овој ребаланс ќе отвори една нова ера на рај за богатите и пекол за сиромашните. Ако предходните власти го започнаа својот мандат и својата авантура која ги доведе до политичкиот крах кој им се случи, советувања за прогресивен данок, за зголемување на средствата за социјална политика, но потоа под притисок на стопанските комори ретерираа од тие политики, овој ребаланс доаѓа директно од кујната на крупниот капитал. И овој ребаланс ни дава увид какви ќе бидат следните десничарски буџети на оваа власт. Гледајќи го ребалансот, јас на вистина ве прашувам на кој континент се наоѓа Македонија. Еве, јас ќе ви кажам во Европа, а вие како искусни политичари со по 17 мандати овде, веројатно знаете каква е социјалната политика на Европската Унија. Какви социјални програми имаат државите од Европска Унија и во која насока вие водите политика, драги колеги? Сите политики ви се антиевропски. И тоа што ве критикува СДС сега дека нема да го продолжите европскиот пат заради нивни причини, ние сметаме дека исто како нив и вие нема да го продолжите европскиот пат затоа што не можете да одговорите на потребата за приближувањето на нашата легислатива со европската легислатива која подразбира и принципи на усогласување на легислативата во овие аспекти, во аспект на социјалната политика, во аспект на даночниот систем и се понатаму што предвидува една нормална и модерна држава. Гледајќи го буџетот вака во контекст на европската политика, последен пат имало кратење кога Грција ја натера меѓународниот монетарен фонд и Светската банка да воведе мерки за штедење, кои создадоа социјални немири и се понатаму. Вие непредизвикани, без такви околности, ги кратите социјалните политики како Грција 2008. Тоа се фактите, драги колеги. И сите спекулативни финансиски теории и флоскули кои тука ги вадите, не само што не им значат на обичните граѓани, туку и покажуваат дека вашата економска матрица е фридманистичка. Што значи тоа? Дека вие ни шок терапија, обштеството пробувате да го доведете на работ на функционалноста, за потоа вашите бизнис партнери да можат да заработуваат од таа агонија на нашите граѓани. И затоа јас ќе се задржам. Нема да влегуваме во стапицата, во економска дебата со вас, да зборуваме за фактите и за работите кои непосредно ги таргетираат нашите граѓани. Тоа што вам ви е удобно да се фалите како ќе го подобрите бизнисот, кажете им зошто 10 милиони денари има помалку за Сдруженијата на лицата со инвалидитет. Зошто ги намаливте даноците и за да може да ги намалите даноците, сега ќе кратите од програми за социјална политика за маргинализираните и ранливите категории. Тоа се луѓе, драги колеги. И не само што е спротивно на законската материја и законските обврски кои произлегуваат од законот за игри на среќа, вие сепак сметате дека е целисходно овие средства да се пренаменат и така директно да го уназадите квалитетот на животот на луѓето со инвалидитет. Наместо прераспределба на материјалните добра, вие одите во концентрација на материјалните добра во рацете на вашите финансиери. Дека е неправилен пристап
не мора многу да се дебатира ако видиме дека и 80% од средствата за лицата заболени со СИДА ги кратите. Од 100 милиони денари на 14 милиони денари. Овие пари треба се искористат за антиретровирусни лекови, за контрола на терапијата, за ефектите на терапијата и за превенција на нови заболувања. Минатата година во Македонија сме имале 43 нови заболувања, но токму со кратење на средствата за превенцијата непосредно интервенирате во тоа да влеземе во еден опасен круг каде што системот нема да може да одговори на потребите на овие луѓе. И ако ги скратиме средствата за превенција, што ви е поентата? Сакате да дојдеме во 80-тите, повторно да биде обштествен проблем? Ова многу озбилно заболување, сакате да создадете социјални немири како што направи минатата влада со онкологија? Може би сега тоа не го гледате, но последиците непосредно ќе дојдат. И затоа нема многу да се зборува, драги колеги, нема што да се зборува. Значи, вашата десничарска политика, ако вие сметате дека е правилна, непосредно удира по квалитетот на животот на маргинализираните групи. И тоа вие го правите со чиста совест, драг колега. И пробувам да ја разберам оваа когнитивна дисонанца која се создава преку овие измени. Сакам да верувам дека не е затоа што ребалансот на буџетот ви го изготвиле во стопанските комори и дека едноставно одговара на интересите на крупниот капитал, па така и да кажам дека ова доаѓа од некоја филозофска матрица, дали од Джон Лок од 18 век или од 20 век во неолиберализмот, но не може да се премости когнитивната дисонанца ако знаеме дека Македонија е социјална држава според уставот на оваа држава. Затоа, драги колеги, ве молам, бидете поумни за буџетот кој ќе го донесеме. Овој ребаланс неминовно ќе има ефект по животот на граѓаните од ранливите категории. И вие ќе ја сносите таа одговорност, неизбежно. Но ова ви е прв ребаланс, пред нас доаѓа еден многу битен буџет, кој се надевам дека повторно нема да биде изготвен од стопанските комори. Ви благодарам, председателе.